20 години од постоењето денес прослави Дневниот центар за лица со попреченост, лоциран во дворот на детската градинка Тетекс во Тетово. Корисници на неговите услуги низ годините биле над 130 деца, преку индивидуални и групни терапии и неколкучасовен престој во него, информираше директорот на Меѓуопштинскиот центар за социјална работа Дарко Обадиќ. Министерството за труд и социјална политика промовира, поставува основи преку законски решенија, одлуки и процедури за овие, да кажем, услуги кои би можеле овие наши сограѓани да ги користат. Значи, тука има една палета на различни услуги, персонална асистенција, помош и нега во домот, групни, вака, центри за привремено и дневно, значи, сместување, разни видови на, повеќе видови на згрижувачки, значи, опции, а се со цел на некој начин, значи, да се овозможи, да се помогне од аспект на социјализација, едукација, таму кај што постојат можности, пристап кон пазарот на трудот и вклучување на овие лица во сите сфери на општествениот живот. За да им се олесни животот на лицата со попреченост, треба сите заедно да соработуваме, вели Обадиќ. Оваа категорија на граѓани и нивните семејства се и мора да се еден од, значи, приоритетите како на органите на државата, така и на институциите од локална самоуправа. Тука имаме немал број примери на соработка со невладиниот сектор, со стопански субјекти. Значи, основа е секогаш нешто што треба да го имаме пред себе, да си го поставиме прашањето дали ние како, дали како индивидуалци, дали како вработени во институција, дали како раководители на институции, било на државно или локално ниво, правиме се што треба за да на овие граѓани и на нивните семејства, значи, им се олесни животот, и тука верувам дека секој од нас може многу да направи. По повод 20 годишнината, благодарници за особен придонес во развојот и успешно функционирање на Дневниот центар им беа доделени на досегашните раководители, вработени, поединци, организации и медиуми.